Стресот е една многу стара од почетокот на цивилизација, исконска, цивилизацијска, секојдневна тема која била актуелна, е актуелна и ќе остане актуелна. Фрапантни 90% од сите болести се директно или индиректно поврзани со стресот. Звучи на вистина опасно, но е реално и сите ние го чувствуваме тоа. Свесни сме за тоа дека се повеќе време поминуваме во нервоза, растревоженост, грижи, со еден спор стрес. Современиот начин на живење го зголемува нивото на хроничен стрес, како и зачестеноста на новосоздадениот акутен стрес. Во денешната ексклузив МК ординација разговараме со професор доктор Методи Чепреганов, специјалист невропсихијатар при болницата Неуромедика, за тоа колку стресот е присутен кај младите во секојдневието, до што води и кој е главниот виновник за самиот стрес, особено кај младите. Кои се главните диктатори стресогени? На прво место е времето. Времето е главниот диктатор стресоген за сите нас. Секој сите викат, немам време за ова, немам време за ова, немам време за ова, но стоп се со време, мине времето, измине времето, ми помине и така дале. Значи, ние едноставно се во една потрага по време. Еден од главните стресогени фактори за обичниот човек се мас-медиуми. Тоа сакам да го запамтите и не само на вас, него и на целиот македонски народ. Во секаде во светот. Од вокабуларот на новинарот кој изнесува еден проблем, зависи како ја ќе поминам ноќите. Значи, ако гледаме еден филм во кој има крвови, тепачки, утепување и така дале, немојте да мислите дека вечерта ќе бидете мирни. Тоа е стресоген фактор кој ве вас држи во една психичка тензија и вие ноќта ќе ја поминете неспиен. Што значи тоа? Тоа има големи, така речен, ребаунд феномен, повртен феномен за вас лично. Утре сте работно неспособни. Утре нема да бидете, ќе ви се спие цел ден, бидејќи ноќта сте поминале неспиен. Значи, тоа е несоницата како резултат на мас-медиумите кои секојдневно ни се дешаваат. Што значи стрес? Сето тоа што како некаква сила, наплив влегува од надвор во нас, било да од физички, глад, жет и така натаму карактер, нали, или најчесто од психоген карактер, па го викаме екзогена, психогена травма, екзогена психичка травма, влегува преку нашите чула во нас и во нас прави револуција. Со две реченици, та има свој пат, значи има рецепција, секоја информација ние примаме како една рецептивна информација која влегува во нас, па оди во еден релеј што го викаме таламус. Таламусот го распоредува одма низ три главни регии, тоа е хипофиза, тоа е хипоталамус и супранална жлезда. И сега почнува револуцијата. Тие почнува да учат хормони, неуромедиатори и неуромодулатори, го напаѓаат автономниот нервен систем. Автономниот нервен систем ја прави клиничката слика. Клиничката слика која е, значи, ако ве некој навреди или ви каже или чуете некоја лоша вест, вие во истиот момент почнувате да се потите, да се тресете, да ви чука срцето. Што се десило? Се десило еден хормонален дисбаланс преку сите овие системи кои што ги спомнав, а најглавен во нив е така наречената амигдала. Амигдала и хипокампус. Амигдалата е нашиот емоционален мозок. Тоа е емотивниот мозок. Тоа ги прави психоемотивните напливи према надвор во нас. Значи, она прави револуцијата. Она го одма консултира хипокампот, во кој се наоѓа сите мемориски записи. Хипокампот е тој кој што ги кажува, да, ова сме го доживеале и сме направиле за тоа, тоа и тоа. И тоа реакција, револуцијата почнува. Крајот на секоја клиничка манифестација, децизијата, одлуката, како јас ќе реагирам, ја прави прво амигдалата,
со тоа што амигдалата има една особина на така наречена интуиција. Интуиција значи да го, оно што сме го примиле, да го градуира, да му даде степен на тежина. Значи, тежок степен, не може смрт и така натаму, болест, полесен или најлесен степен. Од тоа зависи каква бурна реакција ќе направи во организмот, а последната децизија за бурната реакција ја прави префронталниот лобус. Тој ја дава одлуката како јас ќе реагирам. Ќе се тресам, ќе викам, ќе цркам, ќе се тепам, ќе фрлам, ќе кршам, ќе удирам и така натаму, и така натаму, и така натаму, и така натаму. Значи, последната децизија ја прави префронталниот лобус. Тоа е главниот фактор. Тоа значи дека многу треба да човек поминал во животот, да има матурирана личност, за да може да донесе соодветна одлука во даден момент. Оти децизијата на префронталниот лобус е најважна. Правилна децизија имаат само луѓе кои се интелектуално со висока емоционална интелигенција. Сите хистероидни луѓе, кои се хистерични, кои се безобразни, арогантни, агресивни, тие немаат добра емоционална интелигенција. И затоа нивните реакции се такви какви се. Во контекст на тоа, имаме 4 начини како можеме да одреагираме на еден психоемотивен наплив, на една стресогена состојба. Првиот начин е тој што ви го кажав, абреакција. Својствен на луѓе кои немаат многу памет, кои се сиромашни, кои немаат знание, кои немаат искуство, кои не знаат како треба да реагираат во животот. Тепа, фрла, удира, нека има пациент тука, го фрлил телевизор пред децата, ќе ги спотепал децата. Што ќе направил? После вика што направив, сам се кае. И тоа толку му е, ние рекаме, толку му бил памет. Вториот начин на решение на исход на психоемотивните напливи е така наречената ирадиација на афект. Јас го мразам Петре, бидејќи не сум добар со Петре, и го мразам и Свети Петар. Свети Петар ништо не ми направил. Ама бидејќи се вика Петар и него го мразам. Значи, ирадиација на афектот. Ние имаме, као народ, една ирадиација. Сите се лоши, само ние сме најдобрите. Не ќе видите, има и други народи кои се нормални. Третиот начин на тие психоемотивни стресогени напливи е така наречената акумулација. Тоа е голтање. Голтам. Се што се дешава околу мене, не реагирам, него го голтам, и еден момент кога ќе се преполни чашата, правиме раптус, викаме, еден излив, тогаш можам и да скршам, и да фрлам, и да удрам, и така натаму, и така натаму. И она што науката го препорачува, се вика така наречена интелектуална обработка. Што значи тоа? Ќе ме навредите, ќе се насмеа и ќе се повлечам. Ама, после X време, кога ќе бидете во состојба да разговараме, ќе ви речам, Митре, Петре, она што го зборевме не е така. Има и друга работа. Значи, тоа е почит, доверба, толеранција и флексибилност меѓу луѓето. Тоа е што го препорачуваме во екологијата на духот, во меѓуперсоналните односи, во интерперсоналните односи. Тоа е матуриран човек. Само еден зрел човек знае да се однесува како треба во такви стресогени состојби.